Наместо асфалт на улица Панче Карагьозов во Штип пораснаа патлиджани. Ова вчера беше презентирано од страна на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Штип, кога истите илустративно покажаа дека патлиджаните се готови за туршија. Вчера од кабинетот на градоначалникот истакнаа дека нема да одговорат, ама денеска Николов излезе со порака до ВМРО-ДПМНЕ да се ги соберат побрзо патлиджаните, оти улицата ќе се асфалтира. Ги повикувам опозиционите партнери да прекинат, односно да ги соберат патлиджаните кои што ги почнат да ги берат од нашите проекти кои што ги работиме, заради тоа што во брзо време ќе има асфалтирање, па така да не им пропаднат продуктите, нека се ги соберат побрзо.